Според меѓународната организација на трудот се проценува дека 1,3 милиарди работници се ангажирани во земјоделското производство во светот. Тоа представува половина од вкупната светска работна сила. Само 9% од земјоделските работници се во индустриализираните земји. Речиси 60% од нив се во земјите во развој. Согласно единствениот регистар на земјоделски стопанства кој што го изготвува Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, во Македонија се регистрирани 128.391 земјоделско стопанство, од кои што 22,3% се жени. Во какви услови работат? Со какви ризици по здравјето се соочуваат? Им ја гарантирали некој безбедноста, но и здравјето при работа? Сигурна работа овој пат помеѓу македонските земјоделци. Мемет Синани од Тетовско Камењани има 64 години. Некогаш бил сладкар, денес е земјоделец. Има 6 хектари пченица и 6 хектари пченка. Работниот ден на Мемет често трае и по 12 часа. Иако повеќе од 15 години е член на Федерацијата на фармери, знае какви права треба да уживаат, но и какви обврски имаат македонските земјоделци. Мемет во светла иднина не верува. Некаде помеѓу нивите во Камењане, освен за најгорливите земјоделски теми како откуп, субвенции, поскапени цени на гориво, ѓубриво и семенски материјал, разговаравме и за здравјето и безбедноста на земјоделците низ македонските полиња. Господине Синани, некогаш сте биле сладкар, денес сте сериозен земјоделец со 12 хектари земјиште. Според вас, во какви услови работат земјоделците во Македонија? Па видите, Македонија е држава која во просек меанизацијата му е стара некаде околу 20 години. Значи не можеме ние да се такмичиме со европјаните, тежнееме кон Европа, се декларираме како рурална земја, како земјоделска држава, меѓутоа меанизацијата не е многу застарена. Пред неколку години имавме ние некои состаноци на кои што увидовме дека меанизацијата кај нас се движи во просек над 20 години стара. Сега, овие машини со кои работат земјоделците кај нас се, да речам, од постар тип. Зошто? Затоа што ние немаме можност да купиме, да набавиме машини од помодерните што се сега со сите заштитни работи, за да можеме да заштитиме себе и луѓето околу нас при работа во земјоделието. Сега, спомнавте дека немате доволно средства за да купите соодветна опрема, за да бидете заштитени додека сте на работното место, односно на поле. Што вели вашето искуство? Со какви ризици по здравјето се соочува македонскиот земјоделец? Па видите, земјоделецот секаде во светот се соочува со разни предизвици, со разни проблеми. Меѓутоа, кај нас е нешто попосебно. Она што е со глобалното затоплување, инфрацрвени, како ги викат тие то таму, значи тоа е секаде. Меѓутоа ние немаме заштита, пример кабини со клима уреѓај, немаме ни патишта како што треба. Значи државата мора да води рачун не само асфалтирање на патишта, автопатишта. Народот не јади асфалт, народот јади леп. Прво треба да се видат и овие наши патишта што ги гледате со дрва, со кал, кој ќе има дожд. Значи прво треба да ни се обезбедат патиштата, ние не сме прво сигурни од дома до нива. И после тоа, кога ќе одиш во нивата, имаш други проблеми, се соочуваме со климатски промени, се соочуваме со со град, со разни работи. Временските услови. Сега тие се временски услови. Од друга страна, со меанизацијата раководат, тоа за жал, доста има деца што раководат со меанизација, што тоа е нонсенс. Меѓутоа, оние кои што се малку поспособни за работа со таа меанизација, гледат дека немат рачун за минувато државата во странство. Ќе го остави детето со дедом. Детето е стар, детето ќе преземи и најповеќе што се случуваат проблеми со деца се случуваат. Меѓутоа, ова меанизација, ние имаме стари комбајни, имаме стари балирачки, имаме све старо. Ретко кој во Македонија има кој има, меѓутоа кој има. Малку треба да се води рачун државата да смогне сили за преку задруги, преку здруженија да помогне. Значи во модернизација на меанизацијата.
Сега вие ги спомнавте сите проблеми со кои што се соочува земјоделецот. Дали што ви вели досегашното искуство? Дали досега дошол на терен некаков надзор да провери во какви услови работите вие и да воочи дека се соочувате со ризици по вашето здравје, да ви предложи какви чекори да превземете за да ги надминете тие ризици и вашиот престој на нива да биде безбеден? Вака, по ниви не дошол никој, за жал. Меѓутоа, ние како федерација организиравме пред неколку години да ги речам семинари, форуми, собири, каде што обуки кај што беа и од полиција и од други релевантни институции, како обука за земјоделците, повреди при работа со механизација и слично. Меѓутоа, не можеш со стара механизација да бидиш толку безбеден. Колку год да ти се укажи обуката, ќе ја сгрешиш некаде. Така е. Се случуваат ли често несреќи при работа? Па се случуваат, еве вчера имаше еден случај каде што му заглавил менјачот, па при палење од долу. Значи ова е грешка на возачот, не е на тракторот. И он пробал да го пали, па го сгазнал, па го фатила фрезата, еве го на болница, сега Скопје. Значи има такви работи, повеќето се од невнимателност. Од самите возачи. Кажав, или се несручни, или се стари, или се деца. Оние кои што се стварно за таа механизација да работат, ретко ги има затоа што условите во оваа држава диктираат дека болji живот е странство. Да, го споменавте и тој проблем дека во моментов многу тешко се наоѓаат луѓе за работа на нива. Каква е иднината? Кај ќе ги бараме тие луѓе за да работат? Видите, јас ќе кажам малку од порано. Значи, се соочуваме, почна со глобалното затоплување. После тоа фати ковид кризата. И со ковид кризата тогаш почна проблемот со овие сила за работа, аргати да речам. Тогаш си заминува надвор од државата, тука не можеа да работат, затоа што ако јас ми се даваше дозвола да одам до нива и назад, знаете, кои имавме оние забрани, нив не им даваја, нема ниви. И оние што направи, мора да јадат дома. И фатија странство. И сега им се позаубави таму, да речам, и останаа таму. И сега нема сила, нема работна сила, нема. Јас сум бил и добар производител на граф, Тетовски. Тоа сум го откажал, само ради работна рака. Нема работна рака, мада сега кај нас овде 35 евра дневница и 2 пати јадење. Тоа е 40 евра. Кој може земјоделец да го тоа стигне? Плюс има некои услови таму, парите преку банка, тие ги неќат преку банка, ќе има персонален данок и се паќаме контрадикторно со законот. Сега кога сме кај проблемите со кои што се соочува македонскиот земјоделец, ќе потенцирам дека од регистрираните земјоделски стопанства во Македонија 22,3% се жени. Неодамна излегува неколку приказни за тоа дека жените земјоделки во Македонија воопшто немаат ни породилно боледување. Запознаени ли сте со тоа каква е состојбата? Видите, ова што е со тие 22-23% што се жени, земјоделки, носители на дејноста да речам, тоа е благодарение на Федерација на фармери и нашите жени кои што се членови таму и се во управниот одбор или претседателката ни е жена едноставно и од тука започна она правата на жените. Сега во Западот дават не породилно отсуство на жена, него дават и на таткот и на мажот дават. Кај нас жените земјоделки се уште тоа не може да го стигнат. Сега сме во преговори, не јас, туку екипата на жени, се во преговори со едното министерство, со другото министерство, докаде ќе стигнеме, мислам дека ќе успееме, а колку ќе успееме, тоа ќе видиме, ќе покажи времето. Неколку пати ја спомнавме Федерацијата на фармери. Што се превземате за да ги подобрите условите на македонските земјоделци? Не само на вашите членови, туку генерално на сите земјоделци во Македонија. Па ако дојде некој закон за земјоделие, тоа, еве ќе ви кажам еден пример, хомологизација и регистрација на трактори пред доста години, тоа го направивме ние Федерација. Баш јас бев тим лидер на тоа и некаде 8 месеци ни траја тие преговори, разговори, ги држаме во факултетот за земјоделство, беа Министерство за економија, бидејќи тој закон таму спаѓа, па од 92 бил законот, па тој закон требаше да се продаде еден трактор да се регистрира еден друг. Дојдовме до едно заедничко решение на крајот да во Македонија се регистрира
тие трактори, се хомологизација, бидејќи немал документи, купене така, без документи, и сега да се знае кој е газата, да може да се регистрира. Стигнавме до нешто. Значи, сега јас ово го кажувам дека стварно се постигна преку федерација. Но тоа не беше само за наши членови. Тоа беше во цела држава и сите кој сакал, кој можел, тоа го направил. Ако некој останал без да го регистрира, тоа не е виновна Федерацијата на фармери. Несомнено, земјоделството е една од најтешките дејности за работа. Има ли дни на македонското земјоделство? Има ли кој да ве наследи? Па видете, сега дали е најтешко или не е најтешко, сега моментално кога разговараме сме при зајди сонце, па не е жешко. На ова, не знам, денеска дали е 7-18 степени, а што правиме кој ќе биде 40 степени, а ти среде нива си, немаш ни сенка, немаш ни ништо. Така? Значи не е тешко, него е многу тешко. Сега, за наследници. Мислам дека Македонија за земјоделие ќе пати. Младите, јас имам син кој што е вработен, тој доаѓа што не може да ми рече мене дека не идам, меѓутоа не го сакат. Општо зборувам се за сите млади, не сака да работат земјоделие. Зошто? Јас како производител на пшеница, ги знам малку подобро проблемите. Веќе многу години уназад ние се соочуваме со дефицит на средства. Ако нас не кошта 10 денари, ни се нудат 8 денари. Во загуба. Ова година пшеницата, пошто стално ја спомнувам, нас не кошта со добра математика од 22 до 23 денара. Зависи од кој реон. Сега, ако ова година пшеницата нема да биде платена како што треба, бидејќи е стратешки производ и е заштитена со закон. И ние бараме само како што вели законот. А законот вели колку кошта плюс 25% заработка за земјоделецот. Ако ова не се случи ова година, верувајте, во година пшеница нема да има. Ќе патиме за леп. А Македонија е една, фаќа прво место во Европа со фрлање на лебот. 30 и нешто проценти од лебот се враќа назад за сточна храна, за не знам. Значи ние немаме, неќеме да го работиме, неќеме да го платиме. Ние стално сме имале проблеми со млинарите, а мораме да соработуваме, тие го сакат тој нивен ќар, ние го сакаме тој наш ќар. Меѓутоа, ние како земјоделци се многу во Македонија. Тие се околу, не знам дали се ни 200 млинови во Македонија ги нема, тие се договарат меѓу себе, одиме до оваа цена, не одиме погоре. Ова година не може да биде веќе така, ние сме барале интервентен откуп, сме барале државата, не како што досега со закон направиле октомври, ноември да се отвори тендер за откуп за стокови резерви, пшеница. Него сме барале од 1 јули, сега да се смени законот, за од 1 јули да се почне со откуп за државни стокови резерви, да ни се помогне и тогаш државата може да стави цена. Бидејќи е стратешки производ, заштитен за закон, државата има право да дај цена. Ние не бараме ништо повеќе. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство е матичната куќа каде што оваа ранлива категорија бара заштита. Во нашиот случај, тоа беше првата адреса на која што ги испративме прашањата поврзани со условите за работа на македонските земјоделци. Оттаму велат: Министерството ја заснова целокупната политика токму на подобрување на условите за работа, преку разни програми, мерки, субвенции, како и преку изградба на системи за наводнување, пристапни патишта до земјоделски површини, консолидација на земјиште, субвенционирана набавка на механизација и уште многу други активности кои целосно се во насока на подобрување на условите за работа и зголемување на производството. На прашањето дали при оценувањето на критериумите кои што треба да ги исполнуваат земјоделците за да обезбедат право на субвенција, се зема во предвид и имплементацијата на Законот за безбедност и здравје при работа кој што е од суштинско значење, од Министерство велат: Исплатата на субвенциите не е поврзана со Законот за БЗР. Дефинирани се други услови кои земјоделците треба да ги исполнат за да добијат субвенции. Например, да се регистрирани, да ги имаат подмирено давачките за вода и закупнина и други поблиски критериуми, зависно од тоа за какво земјоделско производство аплицираат. Според извештајот на Македонското здружение за заштита при работа за случајни несреќи на работно место во 2021 година, тој број изнесува 165, од кои 30 со фатални последици.
Во 2021 година најмногу несреќи има во јавна управа и одбрана, преработувачката индустрија, пошто следи градежништвото. Најголем број на несреќи кои резултирале со смрт има во преработувачката индустрија, пошто следи дејноста градежништво и дејностите на домаќинства како работодавачи. Дејностите на домаќинства како работодавачи во голем дел ги опфаќаат земјоделските работи на своите имоти. Доколку овие лица се регистрирани како земјоделци, тогаш голем дел од повредите би се препишале на дејноста земјоделство. Најголемиот број на несреќи во оваа дејност се случиле со земјоделска машина трактор, при вршење на земјоделски работи, транспорт или при учество во сообраќај. На нашите прашања поврзани со повредите кај земјоделците, причините, надлежноста, контролата, од Министерство велат. Останатите прашања не се во надлежност на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и инспекцијските органи под ова министерство. Одговор треба да се побара од инспекцијските органи од областа на трудот и заштитата при работа и Министерството за труд и социјална политика. Министерството може да иницира промена на регулатива во оваа област, доколку има конструктивни предлози од земјоделците кои не наидуваат на потребното внимание од страна на надлежните институции. Ние сме секогаш отворени за соработка. Се проценува дека 1,3 милијарди работници се ангажирани во земјоделското производство во светот. Тоа представува половина од вкупната светска работна сила. Само 9% од земјоделските работници се во земјите со развиена индустрија. Речиси 60% од нив се во земјите во развој. Земјоделството е една од најризичните професии во светот. Во неколку земји стапката на смртоносни несреќи во земјоделството е двојно поголема од просекот за сите други индустрии. Во светот од вкупно 335.000 несреќи со смртен исход, забележани се околу 170.000 смртни случаи кај земјоделските работници. Интензивната употреба на машини и на пестициди и други агрохемикалии го зголемуваат ризикот. Сигурна работа по патот на надлежностите, да видиме кој за што е надлежен и во чии раце е одговорноста за здравјето и безбедноста на македонските земјоделци. Државниот инспекторат за земјоделство работи со огромен број на закони и подзаконски акти, но што е опфатено со истите? Дали и безбедноста на земјоделските производители? Инспекторатот за земјоделство работи согласно 50 закони и 250 подзаконски акти, но дали има надлежност да врши надзор инспекцијски за безбедноста и здравјето на земјоделските производители? Самиот факт што го наведовте, дека Државниот инспекторат за земјоделство работи со огромен број на закони и подзаконски акти, укажува на сложеноста на работата на Државниот инспекторат. Овде спаѓа и фитосанитарниот дел, бидејќи постојат во состав на Државниот инспекторат државните инспектори за земјоделство и државни фитосанитарни инспектори кои работат на граничните пунктови, а исто така постојат така наречени внатрешни фитосанитарни инспектори кои ја вршат контролата внатре на територија на државата. Државниот инспекторат за земјоделство нема директни надлежности во однос на спроведувањето на инспекцијски контроли, во однос на безбедноста на работа на земјоделските работници, односно на фармерите, земјоделските производители, освен одредени надлежности кои произлегуваат од Законот за фитофармација и се однесуваат единствено на правилна употреба на фармацевски производи, односно најчесто се тоа пестициди. Така, во Законот за фитофармација има одредби за правилна употреба на пестицидите. Ме интересира во нашата држава колку се здрави производствените процеси и за земјоделскиот производител и за крајниот потрошувач. Па ние не само како земја кандидат за членство во Европската унија и аспирант за Европска унија, туку и заради самите нас, не само во оваа област, настојуваме да ги имплементираме регулативите, правните регулативи кои се одредени стандарди на Европската унија. Тоа се однесува како за директиви, така и за регулативи. Се разбира и за едните и за другите, бидејќи не сме членка во Европска унија, имаме обврска, не се применува директно, да ги имплементираме во нашето законодавство, односно во подзаконските акти. Инаку, овде употребата на пестициди е уредена
согласно законот за фитофармација одредени подзаконски акти, но исто така тие увозниците, дистрибутерите, земјоделските аптеки и на крај самите производители се земјоделски се должни да ги почитуваат упатствата на комисијата која што е формирана од Министерството за земјоделство. Тие ја контролираат употребата на пестицидите? Не, тие даваат упатства. Добре. Упатства како да се употребуваат пестицидите и да се почитуваат нормите на производителите, а се разбира согласно одредени други законски прописи, самите увозници се должни да го преведат тоа, да го објаснат на своите етикети, така да во овој процес на одобрување фактички се укажува на евентуален ризик од несаканите дејства, мора да има упатство, како и во другите слични производи, дека всушност неправилната употреба може да дојде до несакани ефекти. Доколку земјоделските производи се користат, односно пестицидите овде, земјоделските производители ги користат со препорачани дози, правилна употреба, работна каренца, а работна каренца значи одреден период од кога до кога треба да може да се аплицира самиот пестицид, но исто така тоа значи колку дена, согласно европските регулативи, колку дена пред бербата може да се аплицираат и колку пати се аплицираат овие пестициди. Колку веројатно правилно се аплицираат, не би биле штетни ниту за земјоделскиот производител, ниту пак за крајниот потрошувач. Сега тука е многу важна вашата улога, значи да ги вршите инспекцијски надзори. Па кажете ми во 2021 година колку инспекцијски надзори спроведовте и што утврдивте? Вршиме контрола пред се на увозниците, потоа на дистрибутерите и на крај на аптеките земјоделски, по поглед на тоа дали се регистрирани во фитосанитарната управа, која што е стручен орган при Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство, дали се регистрирани, дали ги имаат сите обележја што се доложни, начин на упатство и така натаму, како и за другите слични препарати, дали овие препарати се со правилен рок на трајање, односно дали имаат, да не се случајно истекнати роковите за употреба. Во сите три овие субјекти ги вршиме. 460 надзори минатата година имаме, 12 решенија, 8 платни налози и 4 прекршочни пријави по поглед на ова. Законот за фитофармација дозволува, ако е истекнат рокот, односно не дозволува, него обврзува да се одземат тие производи, тие се одземаат и потоа се носат во Агенција за оземен имот. Значи државниот инспекторат ги одзема тие предмети, дали без оглед дали е во аптека, дали е кај увозникот или кај дистрибутерот. Но исто така ние вршиме пред бербата одредени примероци, мостри или узорци ги зима државниот инспекторат и ги носи во областта државна фитосанитарна лабораторија, сега има и неколку други овластени, но најчесто таму и се утврдуваат дали има резидуи, односно остатоци од пестициди повеќе над дозволеното. И такви по таа мониторинг програмата се има точно определено, се разбира ако постојат сомнежи и почесто се врши, но исто така ова се врши пред бербата кај увозниците и во откупните центри, со цел да се запази безбедноста и здравјето на населението при консумацијата на земјоделските производи, исто така со цел се издаваат потоа сертификати извозни кои гарантираат квалитет со цел да немаме поврат на пратки на земјоделски производи не само во Европската унија и во сите други земји. При тоа сега морам да нагласам дека со иницијативата ЦЕФТА, каде што членуваме ние, одредени земји се намалуваат парањата сертификати, односно се зголемува во иднина довербата на институциите на различни држави. Веројатно тоа ќе се случи и со Open Balkan. Значи, ако има сертификат од одредена земја, од како
кај нас од акредитирана согласно европските стандарди лабораторија, фитосанитарна лабораторија, тогаш е безбедно и може да се извезува, бидејќи би имало проблеми ако се вратат, се разбира, и за самите производители и за самите. Доколку пак случајно такво нешто се случи, било да е при извозот или при контролата превентивна, тогаш исто така тие препарати, пестициди се одземаат и од земјоделски производи. Се оди кај извозникот кај откупувачот и откупувачот укажува. Но главната цел на оваа работа да се спречи, да има превенција. Така да, ете имаме и санкции. Кога вршите инспекцијски надзор и доколку нели забележите непочитување на одредени правила, со какви алатки и механизми располагате? Значи, какви санкции можете да превземате? Значи, најпрвин кај увозниците се вршат редовни контроли, дистрибутерите и земјоделските аптеки, како крајните, како во малопродажба. Прво се врши превенција. Ако е некој препарат, пестицид, му истекне рокот за 10 дена, се врши потоа контролен, пример сега кажувам 10 дена, контролен надзор, за да во тој период го нема. Ако се затекне кај дистрибутерот, кај увозникот и во земјоделските аптеки, препарат, пестицид конкретно, со истечен рок или да случајно не е регистриран или одамна пред овие стандарди увезен, тогаш тој се одзема, како што кажа, и се изрекнува санкција. А може, ако се повтори тоа, зависност од покрај платен налог и прекршочна пријава, тогаш може и да се, не само да се одземе, туку постои можност да предложиме нашиот инспектор и инспекторите во записник да констатираат и фактички тоа е де факто предлог до фитосанитарната управа одредена аптека земјоделска, одреден увозник, дистрибутер да биде бришан од регистар, не само да биде бришан, зависно од тежина, да му се забрани дејноста во одреден период, како најстрога мерка. Инспекторатот за труд и минатата година на терен утврдиле несреќи при работа кога земјоделците се во прашање. Со какви ризици најчесто се соочуваат земјоделците во Македонија? Имате ли податоци колку несреќи се случиле во минатата година? Па вака, најчесто земјоделците се соочуваат со опасности од кои што настануваат повреди при работа, повреда од самите средства кои ги користат, алат, машини, земјоделски. Најчесто се превртување на трактор, а кои се причините, може би и една статистика што сум ја слушала од страна на сообраќајната полиција, дека најчесто и тракторите не се регистрирани, што значи дека се технички неисправни. Да, многу често читам и во медиумите наслов повреден земјоделец при превртување на трактор. Еве, кога веќе ги споменавме, дали ваквиот вид на несреќа се води како сообраќајна несреќа или како несреќа при работа? Па во случај кога ќе се констатира дека е повреден работодавач, односно вработен, се третира како повреда при работа. Меѓутоа, ако не е вработен, значи, или не е само вработен, најчесто земјоделците треба да се регистрираат како самостојни занечи, земјоделци, и во тој случај се применуваат прописите од пензиско инвалидско осигурување и здравствено осигурување на тие вработени. Тоа е поентата да ја пријават повредата при работа, да ги користат бенефициите што ги носи овој закон за здравствена заштита и за пензиско инвалидско осигурување. Меѓутоа, најчесто земјоделците, барем во нашата држава, не се регистрирани како самостојни земјоделци, не може да ги користат тие права и не ги ни пријавуваат тие повреди при работа. Дали минатата година имало пријава за повреда при работа кај земјоделец и генерално какви се бројките за минатата година? Најголем број од повредите при работа се случени во преработувачката индустрија, а ако направиме ранг листа,
Меѓутоа, најголем број па на повреди со смртен исход се во градежништвото. Па потоа води рударството, транспортот и минатата година имаше и една повреда со смртни последици во земјоделството, во дејноста земјоделие. Тешко повреден тракторист во Струмичко. 2 деца повредени откако се превртел трактор. Тешко повреден тракторист при судир со автомобил. Сите овие наслови пред да завршат во медиумите, во билтенот на Министерство за внатрешни работи завршуваат како сообраќајни несреќи. За последици од високи или ниски температури, струјни удари, изложеност на штетни материи, временски непогоди. За земјоделците не само статистика, туку и грижа никој не води. Отворени многу прашања. Дали оваа работна сила е помалку важна од останатите? Дали македонската земјоделка не заслужува достоинствено да ги помине првите денови од мајчинството дома, наместо на нива? Дали Мемет Синани со полни 64 години не е доволно уморен да замине во долго очекуваната и заслужена пензија? Праксата вели дека ќе замине, но само административно. На терен ќе продолжи да работи на нива се додека го држат и нозете и рацете. Синани можеби нема да биде дел од последната генерација македонски земјоделци. Но со ваков тек на настаните, за жал нема да биде ниту прва на која што ќе биде обезбедено основното човеково право. Правото на здрава и безбедна работна средина.